Во организација на МКЦ Битола од 26 јули до 3 август во Битола се одржува меѓународната младинска размена културни крстопати. Подлабоко навлегување во културите на секоја од земјите и меѓусебно осознавање на разликите, меѓу тоа ние тоа што се трудиме тука да го направиме е да ги потенцираме предностите, односно не предностите, него сличностите помеѓу народите, без разлика дали тоа се работи за танци или за други делови од културата, храна и слично. На младинската размена учествуваат млади луѓе од 5 европски земји: Македонија, Грузија, Италија, Турција и Србија. Главна цел на размената е да ги приближи младите луѓе од различни земји и да промовира заедничко разбирање преку откривање на културните особености на народите и да ја поттикне интеркултурната соработка. Она што од наша страна, од Македонија, им го нудиме на останатите групи е тоа интегрирање на Илинденски денови фестивалот во самите активности, со тоа што имаме посети на дефилето на Илинденски денови, имаме посети на разните танци кои што ги играат. Така што тука оваа размена е идеална, бидејќи вклучува не само петте земји кои што се присутни на самата размена, него и останатите земји кои што се вклучени во Илинденски денови. Во текот на 8-дневната размена на креативен и интересен начин се разработуваат теми за културните обичаи, традиционалните занаети, традиционалната музика и танци на земјите учесници. Размената нуди особена можност за неформално учење во интеркултурна средина за културното наследство и идентитетите на различните народи, со што се поттикнува партнерството и соработката на младите луѓе од Европа. Презентација првично ќе се содржи од презентација на видео за Турција и на тие сличности преку видео презентација. Значи, во понатамошниот тек ќе се покажат различни згради поврзани, како например за Кемал Ататурк конкретно. Исто така ќе се прикажи храна која што ќе се јади на бидејќи во целиот ден ќе имаме и интеркултурна скара, така го нарекуваме настанот, каде што ќе може сите култури да прикажат свој јадење и пијалоци. Она што сакаше да го потенцира гостинот од Турција е мангала, играта мангала, која што е 4000 години стара, за нив најстарата игра која што имаат, и преку таа игра ќе спознаеме дел од нашите култури, и тие едноставно ќе не научат да играме игра. Првично за Охрид не очекуваа да видат толку прекрасно езеро и добри луѓе, помина многу добро време таму. Она што може би е малку и смешно е тоа што го забележа Катија, тоа е дека во Битола луѓето се многу погосто примливи него во Охрид, и во Битола имаше можност да виде голем број на насмеани лица и да може да ги спореди незиното родно место од градот Пилиси од Грузија заедно со Битола во поглед на тесните улици кои што ги имаме и ние и тие, но и иста религија, исто тоа е доста интересно, бидејќи тие се православни христијани, најголем дел од населението. Обуката е поддржана од Европската комисија во рамките на програмата Млади во акција.